От вчера започна приемувањето за учество на бизнис план над приварот во рамки на платформата за енергетска ефикасност, каде може да се пријават студенти од економските и техничките факултети од било која студиска година во форма на тимови од минимум 2 и максимум 6 лица. Надпреварот за изработка на најдобар бизнис план е дел од активностите во рамките на платформата за енергетска ефикасност, организирана од ЕВН и Министерството за економија. Министерството за економија и ЕВН Македонија во 2012 ја започнаа платформата за енергетска ефикасност со цел подигнување на свеста и примената на енергетската ефикасност пред се во реалниот сектор. Според председателот на Управниот одбор на ЕВН Македонија, за поголема практична примена на енергетската ефикасност, необходна е едукација, особено кај најмладите, и со овој надпревар ќе се отвори една нова димензија на размислување. Доставените трудови од страна на студентите ќе ги разгледува стручна комисија, а најдобрите три проекти ќе бидат наградени со парични награди во вредност од 30.000, 18.000 и 9.000 денари. За пријавените студенти ќе се организира и кратка обука од стручни лица во врска со критериумите за изработка на бизнис план. Крајниот рок за пријавување ќе биде 10 април 2014 година.